Темата на денешната моја презентација е Building Forms with Formik. Пред да почнеме, сакам нешто да ви кажам за мене. Моето име е Дејан Сламков. Јас сум софтвер инженер во Code Chemistry веќе 2 години. Сум подкаст хост, иако ме тоа малце на пауза, ама пробувам да се наврнам на тоа. Сум активист, не сакам да молчам кога гледам неправди низ нашето општество. Фала. Сум диджеј во свободно време, си ги пушкивам песните што никој друг не сака да ми ги пушта. И најбитно за тоа што сум оваа вечер тука е тоа што сум open source contributor, ама малце повеќе за ова понатаму во презентацијата. И да, и студент сум, за жал се уште, ама не сакам многу да лафам за тоа. Пред да почнеме со Формик, сакам да разговараме за форми во React, како ги правиме формите во React. Иначе, како што спомнаме на почетокот, Формик е библиотека за градење на форми во React. И пред да почнеме со тоа, да видиме како ги градиме формите во React, за да видиме мотивацијата за Формик. Малце да се измачме, како што вика во документацијата на Формик, да ни потечат сълзи, па да ни затребе Формик. Како обично правиме форми во React? Па правиме со controlled components, обично инициализираме state variable, во овој случај email, и што правиме, има некој си input field, на велиото ја поставуваме state variable-те и праќаме on change handler, во кој што едноставно само set state правиме, и секако предпоставам повеќе тоа знаеме е target value. Мислам дека најчесто повторуван код кога градиме форми. Ако сакаме нешто повеќе, едноставно инициализираме друга state variable, друга форма контрола, и буквално истото го правиме и за другата форма, за другиот field. Е сега, ова не лича на boilerplate, или барем на мене ми лича, јас сичам сакам boilerplate, така да ово не е добро, има повторување, onChange буквално е ист, ако правиме истото, па ако има, не дај Боже, 10 филдови, па ќе ги изнаредме 10 useState, и тоа малце изгледа грдо, и затоа не го сакме тоа. Ама до сега никада не спомнах јас ниту валидацији, ниту error messages, па ние, мислам, не сме виделе форма без валидацији и error messages. Па затоа, I did it so you don't have to, во React, без помош на ние на библиотека. Што гледме тука? Гледме тоа што предходно гледавме, плюс додадех две state variable за error message-ите, email error и password error горе. Додадех некоја ситна валидација тука, додадех во onChange-от, технички проверам дали field-от е required, поставам error-от, доколку не е тоа валидно. И сега, овоа тука нели е ситно, има некои edge case-ови, ви се молим во после во Q&A да не ми го кажуваат ова, ама воја не се опфатени некои edge case-ови, заради тоа што толку собира слайдот. И како ја прикажуваме error пораката, проверуваме дали во state-от технички дали чути оваа value, дали има нешто, и едноставно ја прикажуваме. Е, само ова малко е too much, ако мене ме прашувате, како што спомнава, ако не дај Боже има 10 филда, тоа се 10 state за errors и малот се станува хаотично. Е, сега Формик и на начал. Ке почнеме со Формик. Прво ќе пробувам да ви објаснам како работи од прилика Формик, значи и на начал, на брзинка. Значи, главното на Формик е generic, да направиме се што може да биде генеричко, да може да го реискористаме. И прво ќе почнеме ние од стейтот. Како може тоа да го направиме да биде да работи по-генерично? Епа, наместо да редме 10 use states, ќе направиме само еден state, кој ќе го крстиме values, и наместо да биде, нели, една варијабла, ќе биде објект, каде што во тој објект клучот ќе биде, ќе ни репрезентира еден филд, а велиото на тој клуч ќе биде оствари вредноста за тој филд. А handle change, па како ќе ја направиме по-генерична, епа ќе оземеме HTML атрибутот name,
и ќе речеме уствари кој ќе користи оваа handle change метода, ќе мора на компонентата да ги даде, да го даде HTML атрибутот name, и ние тој name ќе го искористиме како клуч во објектот што го чуваме во state за values, и фала богу е target value, од таму го добиваме, ја добиваме и вредноста. И сега претходниот пример изгледа веќе малце подобро. Тука лево забележуваме name email, и сега за вредност од value земуваме точка email, заради тоа што името кое што го поставивме е email. А за onChange само го препраќаме handleChange. За другата компонента буквално исто, само со друго име, исто од values го земуваме password во овој случај заради името, а handleChange, како што гледаме, може веќе да го реискористуваме за повеќе компоненти. Да преминеме на валидацијата. Валидацијата, па зошто да не има една функција која што ќе ги валидира сите fields, и ќе има еден errors object. Errors object ќе биде симетричен со values, технички ќе ги има сите, ќе ги има истите property што ги има values објектот. И технички, ако во errors објектот постои property-то email, тоа значи дека за field-от email постои error, и технички ја поставуваме и error message за field-от email. И тука имам некоја simple валидација за двата филда кои што ги користам за пример. Исто за required, и кога што гледаме од values, проверувам дали email е false, и ако е, тогаш од errors за email, на property-то email ја поставувам вредноста како error message. Ако нели не поминат овие if-ове, едноставно враќаме празен објект. Како ќе го користиме тоа? Исто имаме, како што спомнавме предходно, во state ќе чуваме errors object, што е симетричен со values. И пред, нели, да го поставиме во handle change, пред да поставиме state од на values, ќе повикаме validate, и errors ќе ги поставиме во state од за errors. Како би изгледало тоа во досегашните примери? Па ќе провериме дали во errors постои клучот email, ако постои, едноставно ќе прикажеме error пораката. Е сега, ова не е доволно, а зошто не е доволно ќе видиме сега. Ќе направиме едно мини демо, ќе видите зошто е мини, нема да покажам код. Значи, од оваа страна имаме без користење на тоа визитет, што ќе видиме што е после, а од оваа страна имаме со визит, формик со визитет. И сега, например, јас тука пишам нешто, кај што гледате username се извршува валидацијата, јас се уште не сум кликнал на тој филд, и малце овој не е добар user experience, така треба прво да пробам нешто да напишам во username, па после да ми ја изврши валидацијата. А додека од оваа страна, кај што гледаме тука, си пишам и за username не се извршува валидацијата. А додека одам тука и сега I am on focus, и ако излезам, веќе се извршува валидацијата. Епа, тоа е зошто имам потреба од тие така наречени visited или touched fields што ги нуди Formik. Што се тие? Па буквално при на handle blur, технички на on blur на филдовите, исто го користиме name HTML атрибутот, и на секој on blur поставуваме true, дека технички е visited тој филд или дека е touched. Како би го користеле touched? Е, па сега, кога прикажуваме error порека, не само да што ќе проверуваме дали има воопшто error, ќе проверуваме и дали е touched тој field, за да ја прикажеме пораката. А и секако мора да го предадеме и handle blur, оти ако не го предадеме, touch нема да се постави на true, и исто како да немаме touched. Е, сега, до сега беше како работи Formik уствари, позадински малце. А сега ќе видиме како би го користеле Formik во нашата апликација од кога ќе го инсталираме. Formik може ќе го користиме преку Formik Context и провайдерот што ни го нуде Formik, технички Formik. Formik провайдерот прима три пропертија: initial value, самото име кажува, значи овие се иницијалните вредности на формата, и овој објект е симетричен со тој на values, технички ги има истите пропертија. On submit handler,
што ќе се случи со вредностите после submit. Значи тука Formik ни гарантира дека овие values тука се валидни, се е помината валидацијата. И секако validate кој е опционална actually. Ама нели е препорачлива, validate видовме претходно како е имплементирана, враќа errors објект. Имаме уште некои пропертија како validate on change, validate on blur. Formik по дефолт ја извршува валидацијата при промена на, на keystroke на било кој field, технички on change, и validate on blur на prefocus, како што видиме на мини демото претходно. Ама може тоа да го конфигурираме, например, на on blur да не прави валидација. Е сега, што ни технички, што може да користиме од контекстот, значи овие се пропертијата тука што ги праќаме на контекстот, а овоа е веќе што може да користиме од контекстот, вие веќе ги видиме. Values, errors, touch, handle change, handle blur, и овие не ги видиме, handle reset и handle submit. Handle submit ни овозможува, нели, да се изврши валидацијата пред да се сабмитират, пред да се сабмитираат вредностите и да се повика таа нашата от submit од предходниот слайд. И сите вредности да се допрат на некој начин. Отип, кога кликаме submit, сакаме да се изврши валидацијата, така да ни покаже за сите филдови дали е нешто невалидно или дали е нешто валидно или не. Некои други корисни работи, овие малце по-гранулярно, ако сакаме да работиме, например, reset form, submit form, овие ние рачно да ја сабмитираме формата, set error, set touch, set values, ако имам потреба од нешто, validate form, set field error, ово веќе на конкретен field, нели секако приме име на тој field, set field touch, set field values, лично. И како би го користеле овоа? Значи овој се како секој нормален провайдер во React. Значи овие ги рековме овие пропертија и внатре во дрвото на под ова технички сите компоненти имаат пристап до сите работи што ги спомнаваме на претходните неколку слайда преку use form и context. И може да ги користиме во нашите компоненти, без разлика колку длабоко би одиле во дрвото. Е, сега, како би ги користиле тие? Сега, без разлика, како што кажа, колку и да се длабоко овие компоненти, преку форми контекст, точка values, точка email, имаме вредността на овој филд. Зошто? Заради тоа што името на тој филд е email. И on change, секако handle change, се е генеричниот. Исто и за password. И сега се викте, ама добро, и во е малце boilerplate, така што сега секој пат ќе пишувам форми контекст, точка, не знам шо. Е па, има дополнителна генерализација, тоа е useField. Е сега useField ни ги нуде сите тие работи што претходно ги лафахме, ама само за еден field, додека useформи контекст ни да, и самиот provider, ни овозможува работење со цела форма, а овој е само за еден конкретен филд. UseField ни враќа три променливи филд, meta и helpers. Во филд имаме name, value, onChange и onBlur, баш тоа што ни треба за да може една компонента да направиме controlled component. Meta, во meta исто имаме пак value, имаме errors и touch, тоа нешто дополнително како. И во helpers, ако сакаме, како што спомнах, нешто по-гранулярно да работиме, ќе видиме после во пример. И сега, како би било формата што до сега работахме? Едноставно, useField, не ни мора другите променливи meta и helpers да ги користиме. Името, секако, забравих да кажам, треба да се даде како аргумент на useField, тоа забравих да кажам. И како што гледате, компонентата буквално сега, освен property to type, нема ништо друго што треба да ја предадме, освен да го спредниме објектот што го враќа useField. И многу, фала богу, многу по-чисте кодот. Е сега, ќе има мало демо, ќе ви покажам мал пример со Chakra UI, не се кирајте и да не знаете Chakra UI, ќе ви објаснам тоа што треба да ви објаснам. Да отворам. Да зголемам фондот.
Добро? Или уште? Мислам дека е добро ова. Е сега, да ва покажем прво формата. Значи така изгледа формата. Име full name, име date of birth. И сега, ако за date of birth изберу нещо, що е под 18, треба да не се извърши валидация. Must be at least 18. И сега тук си играем не дека во некоя валидна форма, само си играем со state-от, за да видим како би окористили state-от преко Formik. И сега викме кой field сакме да го disable-ниме. Окей, full name, и full name сега ми е disabled, comments доле ми е disabled, исто и date of birth сега ми е disabled. И некои други стандартни компоненти, select, number, checkbox, group и checkbox. Добро, да се навърнем сега на кодот. Как ще гледаме, има много use fields, ама и за тоа имам решение после, по-натамо ќе ви кажем. Use field, как ще го видиме, е сега тук работам аз со TypeScript, тоа забравих да го кажем, от и Formik може свободно да го користат со TypeScript. UseField е генеричен метод, що си прима type, може да го типираме. И името ми са зачувани во некои константи, сега да не ви обяснам много. Първо ќе почнувам да ви обяснам как изгледа една form input во Chakra UI. Значи form input во Chakra UI изгледа така, имаме form control и во него имаме form label. Некој си input компонента, бе дали текст, number, checkbox, whatever. И имаме form error message. Сега што ни помага ваа form control? Та не рендерира никаков HTML, туку само ни хендла некој state. Во овој случај само единствено нешто што ни треба у неа е да ни го прикаже или да не ни ја прикаже error message-от. Како знае, преку ова is invalid property-то, ако is invalid е true, Chakra UI ја прикажува оваа порака, ако не, не. Лейбълот си е лейбъл. И сега, така изгледа една стандартна Chakra UI компонент. Сега първо јас ќе почнем од радио компонентата. И сега, викаме is invalid, и ако немам валидација за неа, ама сепак ја имам поставено, од мета, как ще видиме во слайдовите, од мета го взимам error, и викам дали има error, технички го претворам во boolean вредност, и дали е touched. Ако е тоа true, ќе се прикаже error message-от. Е сега, тука, again, Chakra UI, Chakra UI, небитно. Имаме radio buttons, ова мислам те е ясно. Value-то си е самото име на field-о, че сакаме да го disable-ниме. И сега, ако немам селектирано, т.е. ако немам кликнано radio button, ми се појавува еден, т.е. ако се извинувам, ако имам кликнато radio button, ми се појавува уште еден button, што е clear selection, тоа мислам дека го видиме. Ако кликнам е ова, значи имаме логика. И како го достигнам тоа, викам од мета за тој radio button, викам дали има вредност, ако има, прикажеме го батонот. И при он клик, нели бидејќи тој е clear selection, сакам за истиот тој disable field, овој radio group технички, викам set value на празен string, а овоа доаѓа од helpers што ги спомнаме на слайдовите, нели имавме field meta и helpers. Во helpers, еве кај може да ни помогнат, кога сакаме ние рачно да поставиме вредност на некој field, а не тоа да биде автоматизирано. Добро, сега ќе почнеме од горе. Обичен текст field, го спреднуваме field, тоа што ни го враќа use field. Тука е full name field, ме именувана променливата, еве тука од use field. И викам is disabled, го взимам од disable field-от, meta, of course, value-то, и викам дали е тоа што е изберен во radio button-от е full name, ако е, тогаш е disabled. Е сега, за date of birth, ако не преметите, во формата, тука ми е пресметава age, исто тој ми е дел од fields во формата, и сега викам, го
предавам on-chain или нали, хендлерот, е сега тука мал пак boilerplate, малце губиме смислата на форби како мене ме прашувате. Кога го преопторуваме on-chain на било кој филд, мора рачно да повикаме ние on-chain од формик. И сега се викате, ама добро, нели го спреднуваме филдот, нели таму имаме on-chain, ама за жал мора, заради тоа што тука овоа зема предност пред тоа што е спреднато, и мора рачно да ја повикаме. Ама пак имам решение за ова. Пак ќе видиме по-касно. И за age, од age helpers, што ни враќа use field, викаме set value, тука имам некој custom функција calculate age, и го и ја праќам вредноста. Мислам тука стандардно веќе се, мислам да тоа се што треба да знаете, ово веќе некој си number field, тој е за age, спредноваме го пак age field-от, од age meta взимам error и touched, тука прикажувам error message. Друго интересно, мислам дека тоа се е веќе тука стандардно, само сака да ви покажам, ама нешто што заборавих, требаше на почеток да го покажам, е провайдерот, значи еве го формик, и како initial values, првично споставам празен објект, за кој што имам тип, by the way, значи свободно со TypeScript може да користите, имам тука јас некој константи, бла бла бла, финти, може после тоа да лафме за тоа. Еве ја validate, значи примаме values, викаме errors, и проверувам тука ако е помало од 18, well, must be at least 18 за date of birth field-от. И ги враќам, errors. И сега тука може да забележите оваа form компонентата, таа не е од мене, таа е исто од Formik. Таа е обичен врапер на HTML form елементот, и плюс Formik додава некои ствари за хендлайне на on-submit и на сите тие работи, што доаѓаат со form, што доаѓаат со form HTML елементот. Сега ќе уклучувам презентацијата само за еден слайд. Апендикс на нашата презентација, а тоа е Chakra Fields. Тоа е оствари моја библиотека, која што ја напишах јас врз Formik и Chakra UI. Хвала. Кој сака може да ја пробе, ја е достапна на NPM. Што ми беше идејата, как и ви спомнах на неколку наврати низ кодот што го гледаме, оти тоа use field од таму на почетокот на компонентата не ми се допагаше таму 10 use field-а, не. И плюс on change, па јас форми користам за да не го повикам on change, сако само field-от да го спреднам и да не замарам за друго. И така и неколку плюс други работи со Chakra UI додека работах и заедно со Formik, со кој што ме нервираа, сакај да ги средам. И сега ќе ви покажам на брзина. Сега нема да ви покажам как ги имам јас напишано компонентите, ама имам врапер технички врз овоа. Како што забележите и form control се повторува на секаде, се повторува form level, form error message, овоа is invalid, секаде е исто. И сега, како што спомнаме, Formik е generic, исто и јасно тоа, така да сакак да го поправам. И што направих? Еве как изгледа сега тоа. Само предавам name, предавам label, што by the way може да биде и компонента, не само string. И некои допълнителни компоненти, што сезонно допълнителни пропертија, кои што обично би ги примал овој елемент, input елементот. Сега не знам, може би сакаме некој стайлинг, јас тука го уставих на дефолтниот стайлинг, ама може сакаме width, height, color, сите тие може да ги предадме на Chakra Fields компонентата. Технички ја користиме исто како што би ја користеле input компонентата, само со плюс стејтот што е хендлан од Formik. Како што гледате, нема use филдови тука.
Еве го number field от како изгледа. А тука како изгледа. Така, много по-чисто. Барам, аз би кажал. И да, главното нещо на библиотеката, що аз напишах, е по-чискоти, как шо спомнах, некои фърки шо ги имаше с Chakra UI. Една тая фърка е за number field. Тука негде беше. Number. Тука изгледа не е добро направено. Како и да, on-change хендлерите на компонентите от Chakra, подписот не е по конвенция. Технически подписот on-change, на on-change е со event обект, така? И така и очекува Formik, ама некои от Chakra компонентите на on-change евентот дават самите вредности, дали string или number, и секако тоа нема да работи ако се едноставно го спредниме филдот, бидејќи не се поклопува подписот на onChange и нема да ни работи. И тие некои работи ги имам средено јас во мојата библиотека. И да. И може да ја посетите документацијата сега навлезам многу и не имам време. И пробајте се сами. Така да. Имаме прашања? Само пред прашањата малце спонзор контент. Јас сум од Cold Chemistry, как што спомнах. Фала. Јас сум од Cold Chemistry и ние сме спонзори на денешниот евент. А исто и во мајки имаме Open Day, што е евент кај што потенцијални практиканти идат во нашата фирма, се запознаеме, се дружиме, решаваме некоја задачка. И не е интересно. И јас така, екшели, после тоа се вработив во Cold Chemistry преко Open Day. Така да, ако сте заинтересирани, уралото е тоа, openday.coldchem.com или скинерајте го овој убав QR. Фала. Прашање там. Прашање? Ти виш имаш вече. Ајде, може. Тест, добро. Chakra field кога правиш? Видов текст field дека имаш направено. Добро. Имаше label prop, ако се сеќавам добро? Да. За label prop-от спомна дека може да биде само string и спомна дека може да биде цела компонента. Дали ако е компонента се рендерира на местото кај што треба да стоја лабелата или како иде тоа? Тука во Chakra UI, ако видиме form, технички се рендерира на ово место. И тука, кај што знаеме, може да рендерираме дали string, дали друга компонента, не е битно. Така да, на ова место се рендерира. Прашање? Следно прашање. Здраво, Дејан. Здраво. Најпрво да те заблагодарам за одвоеното време да го припремиш и да ни го представиш ова, тука да ни го представиш ова на вас. На нас, навистина беше интересно и обширно и поготово за, например, регистр форми, каде што има стварно многу инпут полиње и каде што ти треба добра организација и структура, верувам дека ова е правата работа за тој use case. Е сега, моето прашање не е толку техничко, туку ме интересира дали има GitHub или GitLab repo, каде што можеме да видиме оваа презентација што ни ја представи денес, бидејќи би сакал да ја разгледам малку по-упаво, по-структурирано. Па, не, презентацијата ја нема, ама може да разговарам со Beer.js, така. Тоа, па ќе ја споделат на нивните канали. Супер. Не знам нешто. Исто така многу сакав маечка, фала ти. Имаш маечка, готово. Презентацијата ќе ставиме како и да е. Следен? Е. Искрено, однака веќе имам доволно маечки. Ама сакав да прашам како ова чудо, ко прво, Chakra Fields Lux 8.
Како второ, како ова би се снашло со кастом компоненти, на пример од типот на так клауд компонента што е комплетно кастом развиена, каде што нема, каде што вредноста не е низа, ами е на пример објект или низа. Каде што не е примитив вредност. Чакра Fields е градена врз чакра, чакра UI. Техничко овој текст фил што го гледаме, буквално може да го користиме како што го користиме овој input компонентата, значи ова е стандардната input type текст, само со подобар стил. Како да направиме наш собствен филд? Обично градиме нели наши компоненти врз овие, кај што би ја користеле input од чакра, и така да исто би ја искористеле и текст филд од чакра fields. И кај што може да користиме input од чакра UI, таму може да користиме и текст филд. Е сега, за вредностите, најчесто не е толку флексибилно заради тоа што текст филд е input type текст и објект не може да биде како вредност, така да ќе мора да е string. Ако стайлингот и дали може да ги инкорпорираме во други компоненти, тоа да градиме наши прасови. Да. Окей. Знаете, сати за последново што го кажа за on-change, сериализацијата за одредени типови на импути во чакра се дешава тоа или... Да, за одредени. Например, за number input колко што знаме, ама тука не знам зашто не имаме тоа. И мораш сегде кастам да имаш? Ето тука што гледате, подписот е value or string или value as, as string или value as number. А то не е стандардно тоа што ние го знаеме event објект. И така да подписот не се мечнува со тоа што Формик го очекава. И мора ние да рачно да ја преоптоварно, да препратиме хендлер, кој што преку helpers ќе искористиме set value, бидејќи again немаме event објект и не може да change да ја публикуваме сепак. Океј, фала ти. И уште едно за валидацијата, која кажа, со визитет идеме едно по едно поле и валидираме, ама на крај кажа, ако идеме handle submit, уште еднаш се извршува валидација на сите полиња пак. Зошто? Да. Па не сакаме да пратиме на бекенд невалидно. Ама нели не би било disabled ако не, ако немаме валид, мислам ако имаме невалидно поле, submitот не е disabled, не може да пуштиме. Па тоа или тоа е додатна безбедност. Ние треба да го напишеме како да биде disabled, ама ако е тогаш да. Океј. Нема потреба. А иначе и Formik овозможува некои флегови за тоа, is dirty, дали е воопшто кликната формата, па нели submit, не може да одиме submit така воопшто, не сме кликнали на било кој филд, или is invalid, исто постои таму, за дали, ако ни треба, ето, баш во овој use case, ако треба да ни биде копчен за submit disabled. Е, фала ти, одлична презентација. Уште некој, уште едно прашање? Каде? Е! Па, супер презентација и грд глас колку имам, добро. Прашањето ми е дали си го пробал Formik на материјал UI и ако си го пробал или ако не си го пробал, дали си размислувал за екстензија на твојата библиотека, што by the way ја имам пробано и е супер. Дали си го пробал да ја прошириш да работи со материјал UI? Пошо као најфамилиар, барем, UI library. Јас сум материјал UI, ама ако одмаво документацијата, third-party bindings, тука постои за материјал, а веќе нешто како мојата библиотека. Јас, by the way, реквестнах тука и мојата да биде, ама се уште ја нема. За Chakra UI, мојата библиотека е third-party bindings за Chakra UI, ама да, се уште, no reply, за жал. Супер. Ево уште едно прашање имаме тука. Благодарам за презентацијата многу. Сакав само да прашам за регистр пејдж и за логин пејдж. На регистр нели внесуваш фул податоци, first name, last name, едно друго. Дали треба истите податоци да се внесат и на логин пејдж или само username и password? Па тоа зависно како ќе го хендла стейтот. Како што видиме имаме таму... Кај беше? Провайдерот овој Formik,
ако во потомците на Formik се и двете форми, тогаш даќе може да ги реискористиме вредностите, ама ако се две посебни форми, технички ако користат два провайдери, тогаш не. Тоа зависи од нас, од програмерите, како ќе го исхендваме. Иначе е возможно. Добро, фала многу.